Поднесувањето на годишните пријави во изминатите неколку години предизвикуваше поголеми гужви на шалтерите на УЈАПА и неповина на даночната управа, туку пред се поради неажурноста на граѓаните кои чекаа до последните денови на истекување на рокот за да ја завршат обврската. Затоа граѓаните кои досега поднесуваа годишни даночни пријави, во иднина нема да имаат обврска самите да ја носат пријавата на шалтерите во УЈАПА. Владата со одлука го промени начинот за пресметка на персоналецот и за поднесување на пријавите. Над 300.000 граѓани, колку што се проценува дека годишно поднесуваат даночни пријави, во иднина нема да имаат обврска сами да ја носат пријавата на шалтерите во Управата за јавни приходи. Според новите прописи, УЈАПА ќе има обврска да ги собере сите податоци за остварените приходи на физичкото лице и во електронска форма да му ги достави на увид за дополнение или исправка. Секој граѓанин ќе има лозинка преку која ќе може да влезе во пријавата доставена од УЈАПА и да направи проверка на своите податоци. Ако забележи дека во пријавата не се внесени некои од остварените приходи, истите ќе може сам да ги додаде. Новиот систем на поднесување годишна даночна пријава треба да почне да функционира од следната година.